Опции, да ти кажам. Првата опција нема да ти даде осум ако дава све тоа. Добар ден. Здраво, министре, јас Се трудиме максимално да извлечеме најдоброто во најлошото време. Грозјето, целата количина што ќе се произведува, ви гарантирам дека ќе се откупи, нема да остане. Значи, тоа е зборувано се. Инспекторатите се пуштени допис официјално да направат контроли, да ги земат инспекторите од други места и да се фокусират да откупат на грозје. Денес заедно со градоначалникот на Неготино дојдовме тука ненајавено, каде што се организира протест во врска со лозарите, ги ислушавме нивните барања, се договоривме да се прекинува протестот, до среда јас ќе им одговорам на нивните барања, поголемиот дел веќе им го кажав тоа што не го знаат, дека поголемите винарски визби одредиле цени за оваа реколта на грозјето. Нормално дека им кажавме ставот на владата и министерството дека дополнителните 2 денари остануваат и за следната сезона, односно за оваа реколта, и ја разгледуваме можноста за да ги додадеме сите сорти на грозје, вклучително тука и високосортните. Значи, генерално зборувавме тоа што ги засегаат лозарите во овој период. Ќе имаме сигурно подобра година од ланската, сигурно со ваквиот пристап да ги слушаме на лице место се изнаоѓаат и најдобрите можни решенија. Им гарантирав дека оваа година нема да остане ни килограм грозје неоткупено, а мислам дека и убеден сум дека ќе имаме и подобри цени од не само ланска година, туку и како сезона во главно во последните години. Благодарам.